Новата сезона во Лигата на шампионите. Македонскиот шампион Вардар ја отвора на 10 септември со гостување кај Мелсунген, меч кој е закажан за 20 часот и 45 минути. Следен предизвик за Вардар ќе биде дуелот со Нант, кој се игра во Скопје од 20 часот и 45 минути, а истиот е закажан за 16 септември. Додека пак на 8 октомври исто така на домашен терен, дуел против Висла Плоцк во истиот термин. На 15 октомври Вардар ќе гостува кај Висла Плоцк, меч кој е закажан за во 18 часот и 45 минути, следува дуелот со Нант во гости на 21 октомври во 20 часот и 45 минути, а групната фаза екипата на Вардар ја затвара против Мелсунген во гости на 28 октомври, а стартот на мечот е закажан за 18 часот и 45 минути.